Синеки се отигра 3 над Первере от втората вечер от 49-то издание на турнирот во Мал Футбол Петроден 2024-та во Мешеишта. Во првиот меч, Сатеска со 3-1 убедливо усолила тимот на Дамјан Климент и Михел, а во вториот меч публиката уживаше во вистинското дерби меѓу Густинот Сега и Мече и Бел Мерцедес. Овој дерби меч донесе 6 погодоци за конечни 2-4 за екипата на Бел Мерцедес. Во последниот меч кој започна во 22 часот и 30 минути, екипата на Дипсакус Вевчани славеше со превисоки 1-4 над Irish Pub 5. Вечерот на програмата се нови 3 над превари. Во првиот меч од 20 часот и 30 минути, Брумилке се соочи со Велио Компани, 1 час подоцна Мешеишта ки игра со Американо, а пак во последниот надпревар од 22 часот и 30 минути, Екош Парк се соочи со екипата на Игор Бен Бушиновски. Спортска мрежа трета година поред е медиумски покровител на овој спортски настан.